Добро вечер во уште едно издание на 24 анализа. Македонија оди на нови избори, овој пат локални. Граѓаните ќе бираат градоначалници, но и советници. Во меѓувреме, анкети се појавуваат во јавноста. Најпоследна, која што излезе е она на ИРИ, и покажува пресврт во однос на она што беше анкети предходно, односно СДСМ сега е пред ВМРО ДПМН. На тема локални избори и зошто ако некогаш беше одскочна даска прво од советник или од градоначалник да се отиде на пратеничка фотелја или на министерска фотелја, денеска имаме обратна ситуација од пратеничка и од министерска фотелја. Постои сериозна битка за враќање назад, ако може условно да се каже, на градоначалничката позиција. Дебата за тоа дали е можна коалиција, како што веќе и неофицијално е најавена, за локалните избори помеѓу СДСМ и ДУИ. Една од тезите која што провејува е зошто е потребна таква коалиција, ако се има во вид дека СДСМ на последните парламентарни избори на своето конто од албанските гласови доби околу 40.000 гласови. Тие гласови, велат дел од аналитичарите, може би практично се сметаат како казна за ДУИ. Зошто сега СДСМ повторно ги враќа тие гласови на Демократската унија за интеграција? На овие тези вечерва ќе поборам одговор од моите гости, аналитичар Саша Дански. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер и за Никола Спасов од агенцијата Рейтинг. Кратка пауза и се враќаме назад со дебатата. Останете со нас. Добро дојдовте назад со 24 анализа. Сашо Ордановски аналитичар, Никола Спасов од агенцијата Рейтинг. Ордановски, колку промената на власта на централно ниво може да влијае на локалните избори кои што предстои? Тоа е психолошки момент или? Прво е психолошки момент и второ е психолошки момент. Значи е психолошки. Има и момент на интерес, се разбира. Слушайте, во Македонија има 1% на сегање на гласачи кои што како и да ги свртите, кои да се кандидира и така натаму, во принцип гласаат со власта. И тој процент кој што си се сели од една до друго гласање со власта, веројатно повторно и тоа ќе му биде мотив за гласање. Така што која држи... Второ, знаете како, бидејќи кај нас локалната самоуправа се уште не е локална самоуправа во вистинска смисла на зборот, за да испорачува услуги до граѓаните автономно, што веќе еден пријател се уште во еден дел и раме за плакање. Граѓаните знаат дека е важно кој седи во владата, бидејќи тоа обезбедува некаква циркулација на фондови, приоритети, скратува термини и така натаму и така натаму. И тоа е таа мешавина на емоции, со интерес и така натаму, и сигурно е важно кој е на власт. И ако нема драматични настани кои што може да пореметат некакво нормално гласање, тогаш власта ќе си го добие тој процент на гласови кои што оди со самото владење. Се согласувам со ова што го кажа Ордановски. Има еден интересен податок што го имам од поодамна, а тоа е дека правевме истражување едно пред многу години, каде што ги прашувавме луѓе кои што се повозрасни, значи над 50 години, како гласале на последните три циклуси избори. И се види дека 30% од тие луѓе секогаш гласале за тие што биле во тој момент организатори на изборите. Значи тоа го потврдува тезата дека во основа сериозен процент од луѓето по некоја инерција гласаат за оние кои што се на власт. Втора работа, имаме ние голема администрација. Администрацијата има број 120-30.000 или колку се веќе искриени, не знам. Без притисок, без уцени, без закани, како што тоа беше случај во минатото, многу голем процент од администрација по некаков природен пат, некоја природна логика гласаат за властовики, на некој начин тие се работодавачи, односно се онаму каде што луѓето се вработени. Значи има администрацијата која што веднаш прави еден шифт, да речеме, има одреден број на луѓе кои што по природа гласаат за власта, и она што сега мислам дека ќе биде исто предност е дека голем има и солиден процент на луѓе кои што смета дека треба се подржи на локално ниво партијата, односно кандидатот кој што доаѓа од централната власт, бидејќи така тие подобро ќе функционираат. Генерално локалната власт секогаш подобро функционира доколку го има истиот кандидат или партија од централната власт. Примерот беше со во центар со Андреј Жировски, кој што беше постојано обструиран и од кој што му беше отежнувано работењето, за разлика од другите кандидати во центар, односно граѓаните, кои што добиваа многу пари и финансиска поддршка од централната власт. Така што со овие фактори сметам дека да, апсолутно, после подолги години имаме првпат СДСМ ги организира изборите како од позиција на власт, и тоа дефинитивно ќе се одрази. И очекувам да го имаат тој таа предност, да речеме, од позиција на власт.
А останува тука и многу други фактори кои ќе ги дискутираме понатаму, кои што може да влијат и на различен начин. Така, ќе зборуваме подоцна дека сепак ова се локални избори и дека да. Луѓето се вразуваат и за кандидатот и за програмата. Дел од кандидатите се веќе познати и јас во најавата во еден дел споменав дека порано беше како одскочна даска, значи прво оди советник, па градоначалник и потоа е престиж да бидеш пратеник, па министер во извршна власт. Денеска имаме пратеници и министри кои што малте не се потепаа внатре во самите партии. Па не сум сигурен колку они се потепаа, колку е тука посилна логиката на партиите. И тоа го прават сите, овој пат се да се може би најмногу да направи. А тоа е да исцрпува пратеници од парламентот и ги праќа во локални трки. Гледате, мене тоа ме разочарува. Ја не можам да разберам како така големи партии, како што е СДСМ, како што е ДУИ или ВМРО, да спаднат на 30-40-50 души во парламентот, па да мораат да ги кандидираат од директори на предпријатија до, се разбира, министри, градоначалници и така натаму. Можно ги е партии кои што имаат со десетици илјади членство во некои од поголемите општини, да не може да најдат никој друг, туку да мораат пратеникот кој што е таа општина да го враќаат на кандидатура. Тоа говори за една култура на неградење кандидати во суштина во нашите партии. Тоа е една, знаете како, не се инвестира во луѓето. Вие сега да ги прашате најголемите партии, особено македонскиот, кој ќе биде председателскиот кандидат, не можат да ви кажат со сигурност, а тие избори се само за некоја година, за една и пол година. Они нас ни нудат кандидати потполно извадени од џеп. Ја дури не ги ни коментирам какви се луѓето. Но потполно извадени од џеп на 30 дена пред избори. Па не може една партија да не знае кој ќе биде кандидатот за барем за градоначалник на престолнината. И тој да го знаеме. Затоа што гледате, во суштината на проблемот е во тоа што партиите не негуваат луѓе со визии, туку негуваат помалку и повеќе апаратчици во едно ниво. А тие не разбираат дека градоначалник да се биде дури и на најмалиот град е прашање на визија. Ние се научивме да имаме хаус мајстори за градоначалници како Коце Трајановски и тоа ни е реперот. Ти си ти викат Коце многу успешен. Погледнете го градот со како во кој век отиде градот, а при тоа на патот за тој век сите асфалти се послаа, сите тротоари се направија, сите тревници се ископаа, нема проблем, сите дрва се истекоа што требаше се исечат. Значи говориме за луѓе кои што се на едно ниво кои би требало да бидат уствари со вистински градоначалник, они да бидат управители на градот. Некакво менаџерско ниво кој ќе организира асфалтирање улици. Меѓутоа партиите наши не вадат луѓе со визија. Дали е тоа резултат, тоа веројатно ни треба цела нова емисија да тој проба го изгледа, но тоа не е ништо ново. Не, затоа што кај нас се имаме ситуација каде што градоначалници водат висока политика. Иако, кога ќе ги прашате граѓаните, што е работата на градоначалника? Да го исчисти градот, да ги исчисти улиците. Мишко, разбирам, ама не разбирам што е висока политика, и таа е прилично без визија. Тоа висока политика, за тоа говорам. Значи, јас сакам да слушнам градоначалник кој ќе ни каже каде ќе биде Скопје по 20 години. Што ќе се случува со, не само во смисла на гасење пожари сега било загадено, па не знам што. Што ќе се случува со главните културни, економски, природни, еколошки текови во Скопје за наредните 20 години? Ја не бирам градоначалник да следнава година. Такви луѓе ние нема да добиеме ни нови избори. Сите тие ќе се надпреваруваат со цената на квадратот, со, знаете, такви во суштина приземни. Ја не велам дека се неважни проблеми. Сирувајка е важно да се има канализација, како што не имаме. Ама сакам да видам и каде оди градот како една визија на градоначалникот. Може би ова за вас е добро прашање. Не успеа Македонија до сега да изгради еден таков кандидат, кој што ќе ја даде таа визија за Охрид, за Штип, за Битола, за... Не се сетивам и затоа ние во 96-та, ако ништо друго бара, имавме симпатична трка. Фуфо, Јовицо, Гримовски, Дарко Маркович, Христо Пенов... Па видите, тоа се луѓе кои имаат концепти. Да, знаете, во Македонија има 80 општини плюс градот Скопје и јас целосно согласувам со ова што го кажува Рдановски, меѓутоа има еден друг проблем што вие кога погледнете Македонија општините на ниво на развој инфраструктурен, локален, економски, културен да не ни зборувам. Значи, најголем дел од градоначалниците да го иземам Скопје, можеби неколку скопски општини, еве центар, можеби Карпаш, се уште се бават со многу слаби буџети, никакви, да речам, да не зборувам човечки ресурси кои што треба да им помагаат во тоа работење, и да не зборувам за некоја подалечна визија од тоа да се уредат, да речеме, улиците или атмосферската канализација. 70% од улиците во Македонија од патиштата немаат атмосферска канализација. Не знам какви се не проблеми од баш оној класичен механичарски карактер или градежен карактер се соочуваат луѓето. Дали се тоа легализација, дали се тоа
како што проблеми со улици и патишта, дали е тоа проблеми со соседи нерешени имотноправни односи. Колку 21-виот век во аеродром веќе цело лето по социјалните мрежи што читаме имено, проблем со видите, водата. Кисела вода е, мислам дека се кисела вода е 60% непокривена за атмосферска организација на знам никога, ама ние ќе потрошиме целата кампања на разговарање за работи кои се подразбира. Подразбира, така е. Се подразбира дека градоначалникот треба да има канализација која собира вода. Затоа ги се ќе бираме, кој е подобро да собира. Знаете што, ја исто се согласувам со тоа, да не би требало да го разговараме. За жал, кога одат во локални кампањи, луѓето кога ќе дали ќе направите истражување, дали ќе ги соберете податоците од терен. Луѓето бара да им се решат многу базични проблеми, тука клучен проблем на развојот на државата и на општеството. И од еден начин јас исто сметам дека јас сакам да видам каде е Скопје за 20 години, сакам да видам зелени вертикални градови, сакам да видам меѓутоа појдете во кисела вода, направете на терен една анкета од луѓето и како некој кој што треба да го советува градоначалникот што да прави, нема да му рече да зборувате за визијата на кисела вода, веќе зборуваме колку атмосферска инфраструктурна инвестиции ќе направиме, откаде ќе ги донесеме пари за да им го поправиме основните животни потреби. И тука има еден голем проблем и тоа е апсолутно сте во право што кажувате, меѓутоа од друга страна како некој кој што работи прилично во локална самоуправа, сум советувал и градоначалници, знам дека на крај крај они на некој начин се перцепираат се уште како луѓе кои што се должни да ги завршат тој тип на практични хаусмајстори. И за жал, да, жално е што Македонија не се разви, поготово Скопје, ајде да ги оставиме и останете гради на тоа ниво, за да веќе не разговараме за патишта, дупки и така натаму, него да разговараме за тоа како ќе се развива градот и така натаму. Ама мојата дилема, знаете ли што се состои? Кој ќе ја повлече, кој ќе го повлече тој разговор еден момент? Ако градоначалниците се подведуваат под нормалните барања на луѓето, кои што се од техничка природа и кои што во 2017 година може би не би требало ни да се разговарат, и ако останат само на тоа ниво, не очекувате дека граѓаните самите ќе произведат визија. Јас се зодам. Значи, да, апсолутно. Значи, јас сакам да имам кандидат за кој овие прашања за кои сега се надпреваруваат, ќе бидат беспредметни, да, тоа мора да се направи. Но сега ќе ви објаснам како мислам да го решам транспортот од сега за 2030 година. И мојот мандат од 4 години нема да биде доволен за тоа, но ова е ова што ви го нудам како визија, да видиме дали тоа ќе застанете за тоа. Ова што видите, вертикални градини. Да. Сега сакам да видам што мисли он за спомениците или за Скопје 2014, за регулацијата на не знам што, на реките, на природните. Ние ништо такво не слушаме. Ние слушаме надпревареден политички препукување или е онака привземен за јазици, за мигранти, една манипулација тотална, или е оваа, како да кажем, една комунално хаусмајсторски пристав. Да, апсолутно, тоа е така и јас пак ќе кажам, делумно се они поведени од стандардната стратегија што е тоа што треба да им го кажам на граѓаните да ме изгласат мене. Она е чисто, да речеме, практичниот дел што се вика воден од истражување или воден од потреби, а не од визии, кој што 90% од политичарите, кандидатите го прават, бидејќи тоа во моментот се бара. И точно е дека нема, јас очекувам дека во предстојниот период, можеби следните веќе избори, веќе ќе имаме голема разлика тука, бидејќи сега градоначалниците места стануваат многу интересни. Тоа е она што го начнав се на почетокот. Не сум сигурен, знаете зашто не сум сигурен? Луѓето со визија имаат интегритет. На нашите партии се уште не им требаат луѓе со интегритет. Градоначалниците ги гледаат и како мали прасици касици. Така е. Ги гледаат како луѓе со буџети. Луѓето што имаат визија, па гледате, да речеме, вие сте нешто помладија, веројатно и памтите. Жико Поповски никогаш не стана професорот кандидат за градоначалник, бидејќи едноставно човекот беше предобар за партиите кои треба да го гласаат. Да, меѓутоа знаете што, видете, без разлика, така е, меѓутоа и оние кои што стануваат, потоа имаат можност да се профилираат себе си многу сериозно. Имаат простор да од таа позиција понатаму изградат партиска база, да изградат солидни буџети, да менаџираат и да се самоуправуваат, нешто што да речеме ни една друга позиција не го дозволува, дали пратеник кај што најголем да се условени од групата и така натаму или од... И тогаш точно дека можеби они нема да им дозволуваат на добрите луѓе, меѓутоа ќе има голема битка внатре во партиите секогаш за тоа место. И затоа имаме ни ова колку има интерес кај таквите луѓе кои што ги кај добрите луѓе, не, да, се согласувам. Да, Поповски, тоа е веќе прашање на отишол да. Да. Тоа е... Слушайте, ако имате пристап како партија долгогодишен да градите тој тип на кандидати, јас мислам дека ќе најдете заинтересирани. Да, но тука има страв, знаете кој страв се ова? Стравот од независност на за говориме, да, значи таму има во суштина, како да кажем, вграден еден механизам кој спречува тој тип. Да, да, не можеме да го контролираме, затоа што Трифон Костовски кога излезе со една идеја за трамвај, па тргна со СДС, па потоа следува оние блокади, потоа и ВМРО ДПМНЕ и
така натаму, и така натаму. Партиите во основа не сака да се градат самостојни центри на моќи внатре во, во рамките. И, то, и тогаш, и тогаш тоа се... Плюс има и нешто та... друго, гадите, за градоначелник на Скопје. Јас би очекувал, кој да е кандидатот? Да биде перспективен кандидат за председател на Македонија. И многу често, например, во Англија тоа се случува, не само во Англија, и на други места. Во демократски да. Земји тоа е правилот. Да. За многу често се случува. Шилерофили Коцеви може да... Не, ја не коментирам, ја не ги коментирам по име луѓето што се кандидираат сега за тоа. Ја само коментирам дека ни нивните председатели не сакаат таков тип на градоначалници. Затоа што па сакаат тие да водат играта за контролирање на поголеми кандидатски места. Зошто партиите, еве, знае локалните избори сите кога ќе бидат, зошто не извадија кандидат? Ова е нашиот кандидат кој што... Не дори имаме ситуација каде што по некои општини ти ќе видеш кандидат, па на крајот нема. Издегува сосем друг кандидат. Видете, јас ке еве конкретно ја основам премногу основавте СДСМ и до некаде, ајде не би рекол дека е оправдување или можам да кажам дека е разбирање. Значи СДСМ после 10 години опозиција, во многу краток период, од 6 месеци, требаше да ги пополни и местата во владата, кои што патем не се се уште пополнети, не се уште, реално не се на власт се во влада, ама се уште не целосно ги држат институциите под контрола. Да, а од друга страна требаше да ги да дадат солидни и градоначалнички. Партијата тие ресурси човечки која што после 10 години беше десеткувана, многу луѓе ја напуштија, се иселија и така, но премина ги немаше. И тој аспект не викам дека тоа е за оправдување, ама можам да го разберам. Можам да го разберам затоа што знам дека веќе доволно се мачеа и со владата и така натаму и ова мислам дека е некој начин компензација која што беше многу важна, а таа е дека овие локални избори се многу важни да се потврди победата. И во овој момент за СДСМ и коалицијата беше многу важно да се победи и да се по цена да се повлечат кандидатите на локално ниво, меѓутоа да се осигура дека тие општини или тие битни места ќе се добијат. Тука ја гледам таа стратегија. Не можам да окривам, бидејќи сметам дека од друга страна Груевски единствениот спас за себе го бара во овој момент во добар резултат на локалните избори за да може да се легитимира како председател на партијата. И стратешки тоа не е погрешно во нови избори сметам дека ова има големо влијание, а факт е дека и години наназад тоа е точно што кажавте, кандидати не се градат. Значи градоначалници се градат. Се градат. Тоа се различни профили на луѓе, тоа не се парламентарци, тоа се луѓе кои што имаат специфични карактеристики, кои што се есна луѓе познати во своите општини кои што имаат претходно професионално и животно искуство, а не се луѓе кои што не дошле од никаде за да може да бават, кои што имаат менаџерски познавања, кои што имаат лични карактеристики на комуникативност, блискост до граѓаните и така натаму. Значи тоа не е многу специфична позиција. И факт е дека не се гради и не се граде и он тогаш најчесто се дава тоа на луѓе кои што можеби би се најблиско партијата или кои имаат најмногу луѓе што ќе им трчат на изборите или имаат најмногу пари кои што може да соберат локално. И да, така иако што има, иако се појавуваат и се појавува независни личности кои што сакаат да излезат од таа црно-бела слика на СДСМ и на ВМРО, па вие го имавте еден Игор Џамбазов, ако не се лажам, свое времено. Добро е што на тоа кој јам глумци да стануваат политичари ме фаќа паника. Не, говорам за луѓе кои што скоро лошо како новинарите во познати во општините, едно време се зборуваше и за Скопје кога беше дека ВМРО атакува со Дан Интермец, ако не се лажам, значи говорам за центар, да, говорам за луѓе кои што се познати во општината и кои што сепак не зависат од партијата. Знаеме, што ние редовно во парламентите можеме да направиме три дежурни екипи за хирурски операции, а не можеме да составиме правно-политичка комисија. Бидејќи затоа што се докторите многу познати ова работа со пациенти, мажи, жени, деца, и сега ќе видите дека пола кандидати на листиве ќе бидат доктори. Кој ќе го видите списоците, не сум го гледал на овој последниот парламент. Знаеш, во принцип, од 120 души имало парламенти со по 35 доктори, кои треба да работат во материја која у принцип не ја разбираат. Сакам да кажам, јас го разбирам тој порив на модерната политика, дури на модерната демократија, дека политиката е делумно и шоу бизнес, политиката е трка во популярност, не само во квалификации и во знаење. Меѓутоа, очекувам да партиите прават еден баланс во тоа. Да сепак најдат најдобра мерка за тоа како ќе искомбинираат популярност со некакви квалификации. Поводи не е толку шоу бизнес. Мислите што да... Па, например, имате огромни буџети Скопје, имате битола со 30 милиони евра буџет. Шоу бизнесот не е ефтин на радио телевизија. Сега, визијата предпоставува на политичките... Имате и холивудски буџети. Да, предпоставува визијата на политичките... Ова со докторите само се одобрзам на радарски, интересно и тоа е така. Тоа е така затоа што просто ја заработам истражување на анкетите докторите секогаш стоат најдобро. Па како не? Затоа што генерално се прецепирани позитивно, работат хумана работа, кој што секој ќе каже дека е добар доктор. Имаше една анекдота на времето, ни бара некој истражување и вика, можеш да пишете, се тестираат личности, вика, тој,
добриот доктор од не само доктор, него добриот доктор. А тогаш кој така да ставаме доктори, да правиме доктори за градот. Не, добро, сакам да кажам, тоа е една причина зашто многу често ги користат едноставно. Не, тоа беше причина да поради која Бакрачевски на градот денот и победи меѓу другото. Има и нешто друго, гајте приказната и кај докторите, не е само кај партиите. Зашто се па докторите толку умрени да се бават со политика? А тоа би еден склоп на околности во кои што не се чувствуваат доволно професионално вреднувани, материјално платени. Они се во позиција да решават за живот и смрт, ама сакат да решават и за други важни прашања, а како доктори тоа не го можат. А едно чудо доктори замина од Македонија, излезе токму за да си бара решение на некои тие проблеми. Овие што се останати, секоја се радо видени меѓу луѓето, ама и политичарите сакат да се сликаат со нив. Така што од двете страни има таа амбиција, не е само од партиеве кои ги злоупотребува, па они сироти напатени стануваат политичари. Тука има и таму една, гледате, докторската професија е многу ценета, но е суетна професија. И не може да биде поинаку, бидејќи луѓето навистина решаваат работи кои ние, кои не сме тоа, не сме имали прилика да бидеме во таа позиција. И тие суети водат до едно високо мислење за себе и до мислење дека кој ќе застане се бајде пред огледало. Ја на пример што викаат, не знам дали да се обријам или да се убијам. Они мислат дека не само што знаат што ќе прават со себе, дека него знаат и на нацијата што да ги кажат и денес и утре и задутре и така. Мислам имаме едно чудо пријатели доктори кои знае колку ќе има проблем за ова, ама тоа е. Атрактивна е градоначелничката фотелија ради дупови, што ја знам. Долго работи. Значи, бе, преска начнавме некој, ајде да почнам да речем од најважните. Прво, тоа е загарантиран 4 годишен мандат. Тој е единствениот кој што е загарантиран, меѓу другото. Значи, директорски позиции, парламентарни позиции, тие у секој време може да... Ако сакаш да правиш протести, немаш проблем автобуси да... Да, значи, втора работа... Што кај нас така брутално изгледаш ли тоа? Да, втора работа. Менеджирате со освен буџет во големи општини, во мали општини тоа не е воопшто атрактивно, не е битно. Меѓутоа во големи скопски општини, поголеми градови е многу важно, затоа што тоа се големи буџети. Да, од 20 до 100 милиони, до 100 милиони. Аеродром има 22, центар имаш околу 100, град Скопје веќе не знам, верувам дека има огромен буџет, има огромни комунални претпријатија под него и така натаму. А трета работа, сте многу самостоен во делувањето. Значи тоа е како политичка позиција која што ви ја дава партијата, меѓутоа генерално во делувањето нема контрола како на било која друга, дали тоа е директорска или парламентарна функција. И четврто, таа позиција се градат многу добри врски и односи во рамки на општеството и личниот имиџ може да се изгради независно од политичката партија. Значи независно од политичката партија, градоначалникот со својата визија, работење, труд, односи со јавност, проекти, може да направи многу сам за себе. И затоа личноста на градоначалникот е толку важна при изборот на луѓето. Бидејќи во основа се гласа многу многу за личност. Имиџот кој што тој го успеал да го изгради во периодот дека работел или како од некоја друга позиција е многу важен. И многу често градоначалниците кои што се на власт многу лесно ги задржуваат позициите. Да речеме многу често стануваат два мандати бидејќи ако сработеле добро, голем дел од луѓето се одлучуваат повторно да гласаат за истиот градоначалник, го знаат и така натаму. Така да независноста, буџетите, можноста за личен напредок и во политичката кариера на градоначалничката позиција во побитните општини, па кажам, не верувам дека Карвинци и Лозово се толку важни како па за нив се важни, да, баш има еден друг аспект. Да, значи се има еден друг аспект. Гледайте, корупцијата е општо просто распространена. Општините се перфектно место за корупција. Прво има работа со луѓе, дозволи, катастарски планови, сето тоа. И второ, дел од работите се, што вели Никола, се практично независни од централната власт. И они одлучуваат што како ќе прават. И сега како да ви кажам, ако е на опозиција да помогне на кафанџи, на овие што имаат две скриени подкровја во зградите, на регистрирање на подрум како канцеларија и така натаму, градоначалниците се реално во позиција да завршуваат работи на конкретно на луѓе, на гласачи. Тие не се овие да кажам државни политичари кои решаваат проблеми на не знам на данок и на преговори за името. Он ако рече дека во оваа улица ќе дозволи да се затворат или да се отворат две нови кафеани, адресира директно проблеми на луѓе кои живеат на улицата. И заради тоа се тие функции привлечени од таа страна. Затоа имате вие шеги на сметка на градоначалници кои што велат во секоја зграда на комшијата му велам добро утро. Добро утро. На градоначалникот. Градоначалникот. Да. 5+2. Добро утро комшија. Добро утро комшија. Добро утро комшија. На локалните избори ќе имаме дебата. Веќе ја начнавме. Ќе имаме црна валкана кампања, ќе имаме кампања насочена на ова што го зборува Ордановски
за визија е досна да зборуваме, насочена кон локалните проблеми на граѓаните, комунални проблеми, или ќе збориме за законот за употреба за двојазичноста, ќе зборуваме за договорот со Бугарија, ќе зборуваме, што ја знам, за сите оние високи политики. Ја очекувам комбинирана кампања од национални... национални и локални теми. И не мислам дека скоро сите избори отприлика кои се локални мора да содржат и една национална елемент, бидејќи на крај крајва не може главна тема да биде поправањето дупки и само тоа да остане тема. Меѓутоа ќе биде и тоа важна тема, бидејќи луѓето мора да го слушнат. Второ, мислам дека имаме две страни. Го имаме од една страна ВМРО-ДПМНЕ кој што ќе се концентрира на својата стандардна негативна кампања без која што не може да дише. Ако нема мора да измисли, бидејќи таа му единствениот начин како таа партија воопшто да делува. Да, и кога нема може да најдат и најбаналната тема и од незе да креираат негативна кампања. Еве денеска Заев ќе ги помилувал од Иво Населе, тоа е најновиот спин и така натаму. Така да, значи, они ќе се држат од тие теми. Дали тоа ќе биде мигрантите, што мислам дека више им пропадна како тема, дали ќе биде јазикот, дали ќе биде некоја нова вакво измислетина, ќе има, таа ќе стои. И мислам дека ќе се држат пред се до успесите на нивните постоечки градоначалници кои што во голема мера се рекандидирани. Аеродром, центар, овој што е Карпочко што ќе оди со нив и така натаму, Прилеп и така натаму. Центар, да. Центар, да. Да, не е центар овој Скопје. Скопје, да. Така да, така ВМРО отприлика ќе темели таа кампања. Сада само мислам дека ќе ја набранот на реализираните колку прво успесите во надворешната политика, но и овие неколку последни економско-социјални мерки кои што ги донесе и кои што реално ќе треба да дадат некој директен бенефит за граѓаните. За Трчиловски на што ќе темелат кампањата? За Трчиловски да не. И мислам да, али мислам ќе биде дел национални мерки, меѓутоа дел и нова програма на локалните мерки кои што ќе се носуваат под веројатно поготоа и на град Скопје за загадување, ќе има мерки за комунална хигиена кој што е голем проблем секаде. Инфраструктура и локалното. Да, локално сигурно ќе негативираат повторно следниве 4 години. Да, ми фали она, Ордановски, онаа помпезност, се сеќавам порано, се полнеше цела Борис Рековски, овие се наши кандидати. Денеска сите партии, едва и до последниот рок, ги ваде кандидати. Прво, ако ми дозвеш да го искоментирам Трчуловски, колку завчера беше Груевски на Алсат телевизија да им објаснува на албанците колку ги сака. Значи, таја хистерија и потоа овој скандал, да вие човек, пазите, човекот е лежен 12 години осуден, за 7 души убиени и за малтретирани неколку десетите луѓе. Значи, воен злосторник, он ја има таа одговорност како командна линија. Воен злосторник по сите правила и стандарти. Иако за голем дел и патриот. Не, видите да ви кажам нешто. Тогаш немој да одите на Алсат и да објаснувате на албанците колку ги сакате. Тогаш кажете им, видите, вие заслужувате овој да ви го дадам за градоначалнички кандидат и обшто немам намера да ви се удварам. Таа е една шизофрена позиција во која што се наоѓа ВМРО точно по албанското прашање, заради што конечно ги изгуби државните избори и заради што конечно ќе ги купи сите наредни избори. Бидејќи си ги прешкрта, ја прешкрта можноста да најдат албански партнер за власт. Но не само на генерално ниво во власт, дури мислам и на локални нова за власт. Тоа нив политички ќе ги чини многу, а од тоа не може да се вратат, бидејќи во принцип нивното сегашно раководство, вакво како што е, верува во тоа. Да, има еден дел од гласачите кај македонците кои исто така веруваат во тоа, но тоа има лимит. Тоа е избројено. Како бидејќи избројено, ќе си седите дома и ќе си бидете опозиција. Ова е, само што да се надоврзам ова, а јас очекував, анализирајќи го ВМРО-ДПМНЕ со која негативна кампања ќе оди, мигрантите сметам дека е издишана тема комплетно. Да, но веќе распиша референдум. Нема да веројатно, дали мислам од ова што гледам последно, мислам дека може нема да... Изборна комисија да, ќе видиме, меѓутоа и без разлика, самата по себе ми е тестирана и не поминува толку добро, колку што да речеме тоа беше со федерализација и кантонизација, што беше до некаде поуспешно, али очекував дека ќе игра на законот на јазиците. Меѓутоа, со последните овие вакви некои ретерирања, некои удварања кои што се јасни дека се дека не се, мислам се чисто политички акт, а не некаков бизнески интерес, со она гласање за законот во комисиите па потоа напаѓање дека тој бил не бил уставен, ама они го подали. Тука има една и мислам дека сега кај нив а таа е таа шизофренија за која значи, говорите. Значи се ствара законот за јазиците кој го пишуваше ВМРО. Сега за да контрираат на саја собствена позиција, ќе го кандидираат Трчуловски, па тој иначе пратеник е, не, само што сега го кандидираат. Знаете како, ем да ги залажат албанците, ем да ги залажат своеве. Овие што имаат и со Бугарија. И со Бугарија исто. Со се 90% е договорот наш, али овие 10% вие што ги направите. Ем да вака, ем онака, е па тоа е ем не прави. Добро, има не очекувавте дека ВМРО ќе рече добро. Не, али јас очекувам ВМРО сериозно да порасте на некои теми. Знаете како, има
добри причини понекош на добра тема со добри ставови и да изгубите избори. Затоа што тоа е инвестиција за едината. Ова што целото ова се сведува на тоа дека мислам дека ВМРО да помене на овие избори влегува во тотална конфузија, во нејасна стратегија и влегува да речем во некоја флип-флоп политика на скоро сите теми. Значи, кај албанците не е ни таму ни ваму, да сме против да ги држиме нашите, меѓутоа и да кокетираме. Има две мигранти кои што пак тврдам дека е слаба тема и веќе па таа истата тема, истата... кој ќе зачепкате темата, таа да, истата да. Тема. Значи и тука останува многу малку простор за правење некоја голема политика. И мислам дека сепак ќе останат на тоа да ги задржат они упоришта и оние кандидати што сработеле нешто, да евентуално на таа стара слава може пак да. Иако не го оставаат СДС да диши во смисла на тоа што извадија, што ја знам афери како што ги нарекуваат, поврзани со Ангјушев, поврзани со Рашковски, на крајот од денот и ова работа со поздравувањето на Заев или средбата или со станокот што и да било. Видете, они се уште функционираат доста солидно како партија во смисла на следење на политиката и дневна политика. И ако нашле нешто и ако открили дека тука има нешто нив е сумнително, ни тоа многу ефективно го комуницираат со јавноста. И меѓутоа таа е политика на критика. Таа не е политика на носење на промени. И сега јас во овој момент они да, ако вика дека успешно дека може да представа дека еве овие се исти, односно ете гледате и нема тука промени, ќе видиме колку тоа ќе помине. Факт е дека во овој момент после само 3-4 месеци власт на СДСМ, тоа се уште не поминува. До таа мера за да сега граѓаните на овие локални избори кажат: "А, не, бе, им дадовме доволно шанса, сега веќе треба да ги казнеме на овие избори." Мислам дека е рано да ВМРО да помине со таков токов тип на критика кон СДСМ успее да ги одврати луѓето да гласуваат. Чувам анкетите, бидејќи имаме пресврт за вториот дел, затоа велам активни се. Пресконференција не бомбардираат на стандардите секој ден за ВМРО. Со пресконференција. Па ја тоа и очекувам од опозицијата да го прави. Што знам, Ангјушев, Рашковски, сега се фатија за поздравувањето на Заев. Јас тоа го поздравувам, тоа е работата на опозицијата, да ја фатија власта секој ден да лови во... Работата на власта е да ја подсетја јавноста каква била опозицијата кога била на власт. Во нашиот случај не е само за подсетување, туку и за апсење. Така што мене, ако ме прашате, не тоа како бил Рашковски и што со кого се повезел Заев, туку зашто до сега него 3-40 души не се уапсени, тоа ќе им направи штета на СДСМ. Јас ги знам причините зашто е така, како што и сите ние рационално ги знаеме. Судски систем, закони и така натаму, бидејќи овие не ги рекоа, ова ќе биде правна држава. Меѓутоа, сентиментот кај луѓето да не се вози ВМРО на таа приказка дека заборавивме кој бил Груевски, Мијалков и компанија. Таа една банда која што владееше 10 години со Македонија нема шанса да ги добие овие локални избори. Да, но вие имате Коце Трајански кој што е ограден од Скопје 2014-та, кој што па се ако има некоја будала која мисли дека градоначалникот може да се огради од главниот градежен проект во градот на кој тој е градоначалник, тие нека си гласат за Коце, тие не ни треба да поминат на другата страна. Ако некој мисли дека Скопје 2014-та можело да биде направено без Коце или дека се направило, а градоначалникот требал да молчи, тогаш таквите нека си гласаат за Коце, одма и човака да си гласаат за Коце. Да, ова е интересно за Коце, особено за Скопје 2014-та, али факт е дека... Не, и таква ту... е тезата. Да. Јас не сум поврзан за Скопје 2014-та. Тезата може да е точна, јас лично не имам тестирано, се согласувам. Проблемот е што Коце секогаш си го држеше на имидж жолти чизми, јас сум тука у матното доле нешто копам, а вие го репрајте и успеам да се издвои да речеме на некој начин. Меѓутоа тука е грешка на СДСМ во тоа време како опозиција што не викаше Коце Трајановски, Никола Груевски. Коце не го викаше само Никола Груевски Скопје 2000. Значи тоа се прави и политички со комуникациско лепење на тие луѓе кои се виновни за во таа смисла сите знаат дека е Коце nobody. И тоа е како да кажам кога Коце не би бил nobody, он би се навредил од ова што го кажа. Бидејќи ова е навредливо како политичка квалификација. Меѓутоа сите знаат дека е Коце nobody. Он е дечкото со гумените чизми кој копа нешто од дупката. Он е хаусмајстерот кој ќе дојде да ве смени сијалицата, а при тоа нема да одлучи за тоа дали зградата во која живеете ќе добие уште 4 спрата или ќе добие нова барокна фасада, зашто некој друг така рекол, а не нему што му е тоа работа. Така што јас се согласувам, јасна е перцепцијата за Коце, но тоа Коце не го ослободува од одговорноста за тоа што е направено. Значи апсолутно не збораме за одговорност, само збораме за политичка перцепција со што влага и со каков имиџ му влегува во избори. И од тој аспект да. Мислам дека Малкон си има некако и тоа пак е на можеби, али не мислам па дека ќе биде тешко да се потсетат луѓето кој колку вистински била неговата одговорност во Скопје 2014. Центар ми е интересна, сакам да искоментирам од аспект на тоа што имаме како велат кошаркарски клуб Работнички, имаме Дејан Јовановски од страна на ВМРО ДПМН, имаме Саша Богданович од страна на Центар. Жерновски го убедија некако СДС, го такса.
ќе одите во извршна власт и... Што е прашањето усвоено? Што е прашањето? Што треба да кажам? И се фокусираме во центар на Кошарковскиот клуб работнички во Скопје, на, во аеродром на МЗТ Скопје, на Цркви права. Која е пораката со изборот на политичарите, mm-hmm. на кандидатите? Да, да. Во СДСМ, не знам искрено по која логика е дојдено до таа работа и како е дојдено реално до изборот кој што е, меѓутоа анкети се прави. Значи да, меѓутоа сметам дека не, значи врт, значи направен изборот како што е, затоа што на Жирновски му понудено нешто друго, ќе видиме што. Mm-hmm. За многу брзо време ќе дознаеме што е тоа, каде што ќе од Жирновски. Мислам дека со тој избор се оди на сигурна варијанта, нас центар не е сигурен како како општина, таму беше 8.500 гласа разлика и веројатно преферира партиски кандидат. Значи тоа е, дали е тој вистинскиот кандидат, ќе видиме. Од друга страна, ВМРО ДПМН направи, што би рекол, можеби паметен потек со кандидирање на еден друг кој што нема да мобилизира многу неопределени, а тоа е овој што јас лично него познав, веројатно бил кошаркар, ама еве. Кој што условно не е репрезентативен, беше во ред сега, јас не, може би не сум пратал тој период толку многу, без разлика, значи, пак сакам да кажам, не е човек кој што е податлив за напад, како Рангелова, како некој друг, кој што ќе мобилизира доволно поддршка за да зголеми излезноста. И мислам дека од ова што се случи таму во центар е само целта на ВМРО да се намали излезноста. Не, центар го прашам затоа што се тактизираше до последен момент, затоа го прашам. Значи, тоа мислам дека до последен момент се тактизираше и Куманово, се тактизира и други места, и ВМРО добавено до последен момент тактизираше многу места. Окрет го тактизираше, мислам дека висеше и прилеп Маријан Ристевски, не се знаеше. И Битола и така натаму. Така да тоа е во рамки на нивната политичка одлука, меѓутоа суштината на тие два кандидати во овој момент, потекот на ВМРО е да се практично едноставно недоволно инспирира гласачкото од излезе на гласање во центар, тоа беа тие два. Да, не, јас сведувам дебатата само на македонски политички кампус, не е за поценување ниту албанскиот политички кампус, и сега една од тезите кои што и преди би сијате разговаравме со Спасов е дека зошто ДУИ и СДСМ прават неформална коалиција, предизборна коалиција, ако СДСМ на последните парламентарни избори доби 40.000 гласови на своето конто, барем такви се бројките, и сега отеднаш правите предизборна коалиција и ги враќате тие 40.000 гласачи повторно на ДУИ, кога тие гласале против ДУИ, односно го казниле ДУИ. Едно од таквите тези. Која е логиката сега да правите предизборна коалиција ако последните бројки се дека може би се и пата тука по бројот на албанските гласови? Ретко кога да се случило, како што сега се случува, едни локални избори толку многу да влијат врз националната политика. Практично овие локални избори решаваат врз судбината на неколку, не само лидери, туку можда и цели партиски формации за нивната судбина. Од овие избори зависи судбината директно на Груевски, и ја мислам дека ќе го поздравиме човекот да се замина од политика. Од овие избори зависи не само судбината, туку зависи начинот на кој што ќе се одвиваат работите во ДУИ. И со лидерот, а и потоа лидерот кои опции ќе ги бира. Од овие избори зависи, речи си, зависи обстанокот на БЕСА од како погрешно одлучија да не влезат во владата. И сега, бидејќи БЕСА се наоѓа и така во една интерна ситуација во која што имате две крила, едното е да БЕСА прерасне во една вистинска теократска партија од типот на ова што е Ердоган, едно друго крило кое што има подолги бради и кое што бара да отприлике БЕСА се придвижува кон еден модел на муслиманско братство. Овие избори исто така ќе решават, бидејќи сите нивни врни луѓе се веќе истрчани во политиката, што на пратенички, што сега на кандидатски градоначалнички места. Кога така ја гледате ситуацијата, тогаш е јасно дека одлуката за правење коалиција меѓу СДСМ и ДУИ не е само одлука која е математичка за воопштините, кој колку гласа и така натаму. Туку една стратегиска одлука, така јас мислам, на СДСМ да го сочува сегашниот свој партнер колку толку, да не му се распадне на државно ниво. Отиако ДУИ не успее да оствари некаков резултат која ќе задржи колку толку стабилна, во ова клучно време на некои големи политики кои што треба да ги истереме до средината на идната година, тогаш може да се случи да дојде до дисбаланс и до дебалансирање, до дестабилизирање на самата влада. И моето... Молам? Тука и Алијансата. Ама Алијансата е релативно мала партија и случувањето во Алијансата, дури и по цена да треба да се оди на нови избори, се друга математика од математиката со ДУИ. Така што ако ме прашате зошто на очиглед на ова што го говорите, бидејќи јас сум сигурен дека ќе има албанци разочарени кои гласале за СДСМ, точно затоа што не сакале да гласаат за ДУИ, дека веројатно сега ќе има разочарени заради тоа, но сепак би мислам, ми се чини, бидејќи јас многу се движам меѓу албанците, дека албанците не се наивни, дека разбираат таа математика
Ја разбира таа потреба која што се покажува и која што е од повисоко национално ниво, и дека ми се чини нема тоа да се одрази со така страшни бројки на напуштање на гласањето за СДСМ, како што беше само до пред некој месец на парламентарните избори. Мислам дека тој тренд сепак ќе продолжи. Сада само нема кандидат за Чаир, дуј нема кандидат за Скопје. Како се прави таа математика? По логиката СДСМ ќе го подржи и Мерко евентуално во Струга? Не знам како е во Струга, не во Струга, јас мислам дека СДСМ нема кандидат, меѓутоа има листа и така. Има СДСМ и кандидат. И кандидат и листа, веројатно, да. Тогаш не знам, тогаш веројатно не, тогаш веројатно втор круг секогаш било подржување и тука не е тоа ништо ново. А сега зборуваме за прв круг. Проблемот е што сега во прв круг нема да Чаир, Скопје и Тетово. Така, колку што знам, така и Тетово мислам дека е. Видете, Скопје конкретно ду имаш освоено во административно Скопје, зборувам сега, собрани сите гласови од 10 општини, 19.000 гласови на последните избори. Колку контролира од тие, јас се сомнувам дека тоа е некој сериозна бројка, која што веројатно треба да биде поддршка за кандидатот на СДСМ. И пак ќе кажам дека дали ќе има СДСМ бенефит од оваа коалиција или дуј ќе има бенефит од оваа коалиција, ќе видиме на изборите, меѓутоа не сум сигурен дека ќе се смени многу. Значи, пак мислам, оно што мислам дека на Грек ќе се случи дека прашање колку од албанците во првиот круг, кој што покрај тоа што има 23 кандидати албанци другиот, знам дека има и Беса и така натаму за град Скопје, ќе излезат и ќе гласат за кандидатот на СДСМ. Не сум до крај убеден дека таквата коалиција ќе му донесе многу на СДСМ, но може да се случи и тоа да биде случај. Ни треба сега едно сериозно истражување за да го видиме како се распределуваат гласачите од кога веќе кандидати да се се познати. Дека СДСМ има еден друг проблем, никогаш немало свој градоначалник во Скопје. За овие 27 години независно, секогаш тоа биле други партиски луѓе или коалиција поддржана од СДСМ, но не свој партиски кандидат. И мислам дека таа диспропорционална симболична важност овој пат на СДСМ, да конечно добие... Посекоја цена. Па јас не мислам дека тоа секоја цена. Јас мислам дека е нормално во Македонија да се случуваат меѓуетнички коалиции. Не зборувам така што... за... Така што ако е тоа цената за да добијат, затоа што знаете како е во Македонија, вие може да освоите 30 рурални општини, ама многу е поважно кој ќе стане градоначалник на Скопје. До сега СДСМ главно поддржуваше туѓи кандидати или губеше на избори. Сега мислам дека се решени да одат на победа и заради тоа ја прават калкулацијата. Еве и со овие 19.000 гласови. Тоа е, ќе видиме како таа математика ќе се одрази. Јас немам во моментов увид, искрено, и треба бидејќи многу е важно сега откако се познати кандидати како се распределиле гласовите. Бидејќи едно е што на што го мерите хипотетички, што кој би било овој, кој би било оној, како би гласале. Зачувајте ги анкетите за вториот круг. Да. А друго е кога ќе, али не значи веројатно таа математика се очекува дека што во првиот круг ќе има поддршка од албанските, кои онака добија дадоа сериозен процент гласови кај СДСМ на изборите. Правиме мала пауза и се враќаме назад во финалето. Останете со нас.
Еве сме повторно назад со 24 анализа. Сашо Ардановски, Никола Спасов, наши гости. Сакам малко околу, уште малку околу албанскиот политички кампус. Таму ќе биде битката во Тетово, Гостивар, помеѓу Теута Рифи, Било Касами, што ја знам... Таравари. Таравари со Невзат Бејта. Да, да, така ќе биде битката и таа битка ќе биде... Ја не сега, имаме да... политичка битка или имаме битка за Тетово, која што е загадено, која што има депони, која што има, што ја знам, Дивоградби и така натаму, и така натаму, исто во Струга, исто... Што имаме ние тука? Па, мислам дека тоа се е истото тоа. Политичките битки се сведуваат и на тој тип на прашање. Пресметани се овие излети во наводници на Таравари во смисла на... Па јас некака објасним што мислам избори. Дека да, ја некака објасним што мислам дека се случува конкретно во Таравари, примерот. Човекот е популарен, а тие мирисаат дека се можни воредни избори за некој доганен период. Не се сигурни дали ќе успеат на некакви воредни парламентарни избори да направат така добар резултат како што направија минатиот пат. И сега мислам дека им е сепак поважно да имаат една до две општини во кои што ќе имаат свој градоначалник за опипливи 4 години. Ако се сигурно дека ќе победат. Ако се сигурно дека ќе победат, така е, се разбира. Се разбира. Меѓутоа, мислам дека одат на картата на своите врвни, овај, како да кажем, лидери во партиите, во случајот на овие мали партии. Меѓутоа, знаете како мали партии имаат и релативно помал обсек на избор на луѓе, бидејќи сепак е ограничен брат. Кај големиве се работи за неколку, како да кажам, за игра на неколку шаховски табли. Ова сурово изгледа вака се едни с призмата на бројките, но навистина толку е тешко да се средне една депонија, едно... Мичко, јас... Нормално место за живење, навистина сме ние до тој степен да не имаме проблемот за... Проблемот на депониите е сериозен проблем. И тоа не е проблем на наоѓање камиони и товарење. Македонија, ако ме прашате за депониите, значи депониите се навистина... Загаден воздух за... И тоа е сериозен проблем. Тоа се се сериозни проблеми. Па има ли нешто ние убаво да... Па има, како да не, треба да дојат луѓе со визии. Ама ние не бираме луѓе со визии. Ние бираме луѓе кои што ќе знаат камионите од едната депонија дива на другата да ги префрлат во најкраток рок. Сакам да ви кажам, се разбира, ама... Знаете како набавка. И... Транспарентно. Се разбира, мора да има јавна набавка, во таја од лој по 10 джеп мора да има јавна набавка да ги ка победи. Спасов, многу анкети излегува во последниот период. Не направивме, иако има време. Последнава за парламентарните ја погодивме што ја правивме заедно со телевизија 24. Да. Последнава анкета е на Ири, која што е актуелна и која што покажува пресвет на некој начин, во смисла на тоа што ако во 2016-та ние имавме песимизам, сега ова анкета на Ири покажува оптимизам кај македонските граѓани, меѓу другото Заев е најомилениот политичар, за разлика од Груевски, Груевски веќе паѓа. Ова е очекувано и сега колку ова може да се одрази на локални избори, затоа што па тешко е да направиш анкета вака генерално, особено телефонска. Да. Значи, мене ми е целосно очекувана анкетата. Прво го покажува оптимизм, што го носи секоја нова власт. Секоја нова власт влева инстантно дознан оптимизм, бидејќи се сменили работите, доаѓаат нови политики, нови ветувања, нови ветришта политички и така натаму. И исто и нашите анкети кои што ги направивме неколку после тоа покажуваат многу висок степен оптимизам. И со тој оптимизам мислам дека се влегува во овие локални избори, на го зборавме на почетокот дека тоа ќе влијае. Тоа ми е за очекување. Исто така и фактот што Груевски многу паѓа, а Заев расте, ми е за очекување. Прва работа што Груевски веќе и во ВМРО да помане, и неопределените. И албанците се свесни дека тоа е сидрото на партијата во овој момент. Јасно е дека додека Груевски е на власт во ВМРО да помане, многу тешко ВМРО да помане ќе се врати на власт. Да не зборуваме дека граѓаните не го изгласат, генерално тој веќе е непосакувана фигура, било за стратешко партнерство во регионот, било за меѓународните партнери на Македонија. И тука што подолго е тој на власт, јасно, и тука мислам дека од таа причина тој само понатаму го губи својот личен рейтинг. Од друга страна, мислам дека премиерот Заев направи добри потези, особено во делот на меѓународната политика во овој период, што му даде многу силна подршка во голем дел кај македонците, меѓутоа и кај албанското власничко тело, тој сега е многу поддржуван исто така. И генерално сметам дека го смени начинот на комуникација, е она отвореност, разговор со многу новинари и така натаму, еден друг тип на презентација, дури и за и покрај тоа што често се изложува и можеби на грешки, гафови и така натаму. И целата таа работа ми личи дека се уште е оптимизмот кој што е пред изборите, кој што беше од изборите сега е дојден, и она што го видов ми во рейтинзите, не знам колку се објавија јавно тие рейтинзи, меѓутоа знам дека има предност СДСМ, исто така е последица на
преточување на гласовите, прво дел ради оптимизмот, подршка за власта, дел од некои што постандар гласат за власт. И јас не сметам дека во тие резултати нема ништо неочекувано. Оно што сега следно следи е дека кога ќе помине тој период на оптимизам, односно таа првична подршка која што ветер во грб што му го дава, што му го даваат граѓаните на Заев и на новата власт, тогаш прашање дали ќе се задржи, во која мера и до кога тој првичен оптимизам ќе биде така да дали, кој ќе рече доста веќе имавте шансата, сега веќе ќе мислам дека се работи за две дистинктивно различни спротивни понуди. Погледнете го СДСМ што прави за 100 дена на власт. Прво, прави грешки, меѓутоа тие грешки е спремен да ги исправи, за тие грешки е спремен да дискутира. Кочан Дюшев шета тој што го нападјаат едно друго. Вчера беше со меѓународна заедница, денеска е со домашни бизнисмени. Се изложува, одеа, овие ги критикуваат, ние душе им вадиме новинари. Неколку души на местија погрешни заради протести во јавноста се сменија. Заев некој од Нью Йорк испрати извинување до Геровски заради една несмасна изјава што дал. Ние забораваме од кај дојдов. Ние дојдовме во времето кога Груевски беше, како да ви кажам, царот на Македонија. Ние забораваме што беа вестите на Сител на канал 5. Ние забораваме кога Тепа Апсија заокружува за да каже спротивно мислење. Ние забораваме на молкот на оние салги во кои што седеа 500 бизнисмени и никој не смееше у ВЦ да отиде доека се чека Груевски, некога збори. А го чека по 45 минути по 2 сати доцнење. Така што овој оптимизам за кој разговара, па тој оптимизам се гледа на улица. И ова што сите викаме, ви СДСМ не е префектно и така, па тоа да ви видам да го кажевте дека беше Ставрески министр за финансии. Да видам да го кажевте дека беше Мијалков шеф на тајната полиција. Некој имаше. Така што, да, ама знаеме што ни се случуваше, сакам да кажам. Но сакам да кажам, значи, тоа се две, ние на вистина влегувме во еден период кога имаме една нормална влада, влада која прави грешки, но која е спремна за грешките да ги поправи и да разговара. Да прими критика. За тоа се бориме, па ние не сме ги избрали, па Заев не е перфектниот човек кој изведен од лабораторија за да биде премиер. Се разбира дека ќе чекаме да видиме што ќе направи. До сега, мене ми изгледа тоа сосема добра приказна. Чи има разлика? Оно што беше суштински важно за секоја власт е клучните ветувања и клучните, како да кажам, одлики на брендот кој го сврли во кампањата да не бидат погазени. Едно од клучните беше одговорност, транспарентност и така натаму, кој што за сега се одржува. Второ, во голема мера обстануваат на пораките од економскиот и социјалниот дел од програмата, а тоа се плата и така натаму парите кај граѓаните, кои што функционираат. Еве, радиодифузна такса може би делуваат и како популистички мерки, меѓутоа се дел од ветувањата. Мислам дека во голема мера успеат да го задржат тоа дека обстојуваат на она што првиш зашто граѓаните ги гласа. И од тој аспект мислам дека без разлика што има многу грешки, а има многу грешки, кои што ги спомнавме, има и така натаму, се покажува една разлика и пред се покажува политичка одговорност, тоа не го спомнав. Политички не знаевме што е политичка одговорност. Заборавивте. И дојде време кога луѓето стана нормално да кога си политички одговорен да си ти наивен, слаб политичар, неук и така натаму. Тоа беше 10 години дека ако одговорноста их види го и призна или види го смениле, призна дека греши. Добро, на крајот од денот, факт дека само Дарко Лешовски го сменија и... Па не е само Дарко Лешовски, имаше неколку... Сменија три четворца, сменија, меѓу кои нашиот колега Зиков и така натаму. Меѓутоа, не е битно на крај кога се сменија, битно е дека се води... Дискурсот кој бе... Да, битен е дискурсот. Тотален, тотално различен е дискурсот. На крај го натеравме еден подпредседател на влада да се откаже неговите фирми да кандидираат. Па овие додека беа на власт ги правеа фирмите, а не е да направат успешни фирми па да дојат на власт. Овие пред да го донесат законот регистрираа по 10 своји фирми, кои што после учествуваат на тендер. Перцепцијата е муабетот кај јавността е дека вака почне и Груевски и сега затоа како велат, ке дувам и во кисело млеко. Епа, ако вака почне и Груевски, вака ќе заврши и Заев ако продолжи како Груевски. Значи, што кажам, значи, ви имате нормален оптимизам кој што ќе држи 6 месеци, сигурно, и верувам, и меѓутоа нема да биде вече. И сигурен сум дека многу брзо луѓето кои што може би тивко сега молчат за некои работи, ќе почнат да ги зборуваат, меѓутоа пак работа на владата е да ги уочи своите грешки и брзо-брзо да почне да веројатно фаќа некој курс кој што ќе после тоа ќе одржува таа подршка. Значи ви имате добиве доаѓате со одредена подршка на власт и после се е целиот мандат е борба се задржи таа подршка, таа варира, паѓа, се качува и така натаму, меѓутоа во основа и тука јас кажам, сега го збориме со што влегува во овие избори, верувам дека во овие избори влегува се уште со тој оптимизам и со таа подршка која што практично ја добиваат од граѓаните како нова влада, како промената влада. Факт е дека постои тоа антигруевски расположение се уште и дека и реформаторите и сите и од страна и внатре во самото ВМРО да помане чека на некој начин, ако може така се кажи, да ВМРО ги изгуби овие избори за да тргнат по...
по таа челна позиција на партијата за, за да ја реформираат. Овие бројки за кои што зборувавме со Спасов може да се одразат и на локално ниво, затоа што цело време кога зборувавме, различно е парламентарни избори од, од локални избори. Јас и денеска мислам дека голем дел од луѓето, кога ќе излезат особено да гласат за ВМРО, ќе гласат за или против Груевски. Без разлика кој има градоначелничкиот кандидат, со и случок може би на неколку мина кои што се повпечатливи личности од овие градоначалници што ги нудат. Мислам дека голем дел од луѓето ќе одат таму да гласат, ќе биде на референдум во однос на гласачите на ВМРО говора. Ако излезат да гласат, ќе биде референдум за Груевски, бидејќи сите тие разбираат дека од овие избори му зависи судбината политичка на Груевски. Мислам, видите, тоа е за жал, бидејќи ја мислам дека Груевски одамна треба да се спакува и да си оди. Но добро, ова ќе му биде еден златен падобран, една анестезија пред да се акне од земја. Така ја гледам на овие избори во однос на господинот Груевски. Бидејќи таму навистина има здрави сили кои што сакаат да направат реформи, бидејќи гледате ВМРО не е демократска партија. И тоа е проблемот на Груевски на страна сите други проблеми што ги произведе. Луѓето во партијата кои може би се согласуваат со одредени ставови на Груевски без разлика што нам не ни се допаѓаат, разбираат дека ВМРО е се, само не е демократска партија заради Груевски и таа клика околу. Ова слика за која што зборувате, мислите дека се задржи во, во урбаните средини, дека нема да ги гледаат? Јас и понатаму мислам дека знам, имате дел... Стефче Кимовски, Стефан Богоев, имате. Па добро, тука никој ќе ми исправи, бидејќи веројатно има доволно изострени истражувања за да видат таа финеса и да видат тие разлики кои зашто гласат, но јас мислам дека и понатаму еден значаен дел од македонското гласачко тело оди на локални избори со партијата во задниот мозок. Значи гласа за партијата, а не за конкретниот кандидат. А партијата најчесто е и лидер. Спасо така што... или? Да, меѓутоа така е. И најголем дел од, од луѓето ќе излезат, ќе гласаат, некои 70% ќе си одат по дефинитивно за која партија гласат, ќе гласат за тој кандидат. Меѓутоа истражувањата покажуваат дека 30% од гласачкото тело, тоа е главно моно неопределено. Значи, не зборам, партиското гласачко тело ќе гласа без разлика. Кој што ја носат разликата, може да превагнат ваму или таму во зависност од, од ликот на кандидатот. Значи, може. И може, а ако во услови на тесни избори, тоа може да направи разлика. Значи, и точно е, ако се дигне на ниво на референдум за или против Груевски со овие избори, тогаш ќе се минимизира. Значи, што е повеќе референдумски национално референдумски национално изјаснувањето, тогаш тоа повеќе се минимизира фактот на фигурата за градоначалник. Меѓутоа, што повеќе оставено тоа на некое локално ниво и така натаму, тогаш повеќе ќе влие веројатно ликот на градоначалникот. Иако пак ќе кажам, луѓето кои што градоначалниците кои што се на власт и оние кои што и така натаму или кои што доаѓаат меѓутоа од позиции кои што се побиле видни претходно, ќе имаат таа блага предност, но останува да видиме дали конечно нема пак и да превагне тезата сега е времето во казниме Груевски, па и дел од оние што е што се од ВМРО да поменат да не гласаат или да останат дома или да поинаку да се однесуваат со цел да го казнат самиот лидер. И оно што ќе се надоврзам уште едно, реформаторите јакнат, тоа е факт. Јакнат со последните неколку меѓународни посети и така натаму успеваат веќе да се позиционираат. Има е, да речеме неколку групи внатре во ВМРО кои што чекаат. Речени го гледат ова како единствена шанса сега да го... И прашање дали они ќе дозволат Груевски прекува да се легитимира уште начин после тоа да им врати на сите за тоа што... што... Има и уште нешто друго. Не заборавайте, гледайте, ние поминавме низ десетина избори во кои што ВМРО беше на власт. За нас кои што знаеме како изгледаат избори, ја предпоставам и за мнозинството на вашите гледачи вечерва, знаете како, која ќе злоупотребите се што ви стои на располагање од државата. Значи, од коли и телефони до полиција и војска, имате еден исход на изборите, а кога не сте на власт и кога не можете тоа да го правите, имате друг исход на изборите. Така што не, да не ја подценуваме ситуацијата во која што ВМРО не е на власт. Бидејќи ВМРО не се стеснуваше од ништо. Гледайте, во предходните изборни цикуси од пред овие 10 години кога бил ВМРО на власт, и другите партии се однесувале така што биле на власт. Ама не до оваа е мера. И мислам дека тоа исто така ќе биде еден фактор, бидејќи има еден процент на луѓе чии гласови се купуваат, чии гласови се истеруваат со страф, чии, знаете како, дојдовме во изборните процеси да имаме таков тип на микротаргетирања во кое што не ви е само важно дали би гласале, туку ви е важно и да гласаат. Кога имате државата под себе, вие буквално можете да зачукате на секоја врата и да ги изнесете да гласаат. Оти понекогаш во анкетите гледате дека луѓе се определуваат за одредена опција, ама голем дел од нив ги мрзи да излезат на гласање, несериозни си и така натаму. Кога сте на државна власт, кога ги имате ресурсите, вие се погрижувате максимално да ги извадите своето гласачко тело. Сега само на крилите на овие резултати од ДИРИ,
дека се најомилена партија, дека што знам за ефе најомилена. Малку резерва околу Ири резултатите, телефонска анкета е... Не, ова не е, на Ири е теренска. Ири е теренска. Апси, извинувам, за Ири избори. Апси, извинувам, за Ири избори. Сакам да кажам, на крилјата на овие резултати под ниједна цена не даде сите градоначалнички, сите места ги даде на својата партија. Мишко, најдобро ќе биде да викнеш некого од СДСМ и онака да го протресеш тоа се да ти објасни, бидејќи ја искрено ти кажам не знам. Мислам, мене стално би било малку фикција како тоа партиите прават кадровски политики внатре. Партиите се вели се како луѓе со големи шинали. Починуваат него се и се што, влегуваат луѓе со пари, луѓе без пари, луѓе со долгогодишни кариери, некој лепел плакати ти немаш поима која ама заслужил. Влегуваат луѓе кои што се улизуваат, влегуваат кариеристи, влегуваат добри, чесни луѓе и така натаму. Ја никогаш не сум бил член на партија бар заради таа една, како да кажам, една потреба на партијата со тој голем шинел сите да ги покрие. И потоа е вистинска магија, притоа не забравете, СДСМ е партија во која има се уште два центри на моќ, најмалку. Значи се уште треба да дојде до договор меѓу Шекеринска и Заев за да се одбере некое решение. Што во крај на линија може не е лошо бидејќи така е по компромисно решението, а тоа може често да значи дека е по демократско во таа смисла. Но сакам да кажам никога а за кај ВМРО тоа немало спор како се прави, таму се знаело како се одлучува и така, ама тој систем пропадна. Така што тоа ќе може да вие да ви одговорат од партиви особено од СДСМ како ги избравија. И второ, тоа што забораваме цела вечер да го кажеме, знаете, малку е виновен и избирачкиот модел на Македонија. Во ситуација кога имате затворени листи, кога луѓето не можат да бираат конкретни луѓе да ги заокружуваат од кои ќе седат по совет и така натаму, тогаш и нормално е кога гласаат за партии, а не за лица. И таа, тој стремеж за реформа на изборниот систем во Македонија на никого не му одговара, ни на СДСМ, ни на ВМРО. Mm-hmm. Особено на раководствата, бидејќи со ваков изборен модел, тие успеваат да остваруваат контроли кои може би не би можеле да ги прават. Mm-hmm. СДСМ оди на избори со коалиција, меѓутоа сите кандидати за градоначалници се од редовите на СДСМ. Да. Тоа е се надоврзуваме на претходниот разговор. Да, мислам дека не. Оно што го зборувавме за центар. Мислам дека се одеше со стратегија да има овој пат свој кандидати, бидејќи многу често се случуваше во тие коалицијски пазари да мора да даде доста кандидатски места. Кои се Шекерински или Заев? Не би знал, ќе мора да ги викнете нив, јас исто не ги познам искрено кадровските и процеси за одлучување и така е како што кажа Родановски. Така што од оно што го видов според изборите, мислам дека се инсистираше на сосени кандидати од позиција на партија на власт да конечно стави една контрола, условно речено, да се позиционира и на локално. И од позиција на напатена партија. И од позиција на партија која што... 10 години да. Луѓе кои што се реално измалтретирани така. И кои што сега викаат, сега не, сега ние ќе одиме да се натрваме. Добро, јас се дисвема тоа малтретирани. Добро, не сме спрога да се тргаме со партија. Но преказнате, мислам, стратегијата е таа и... Може би очекува дека тоа е заслужено, после оваа победа што беше и така натаму на Груевски, мислам дека тоа е единствената причина што... Мислам дека имаат и тројца до сега. Да, што тоа е тројца така. Тројца градоначалници има последниот партија. СДСМ? Да, Куманово. Па кога центар и Ранковци, ако не да, тие реалните. Четворица ли си, уште една има? Куманово центар, како Струмица и Ранковци. А, Струмица, пардон. Што би било победник сега тоа постојано? Е, тоа е многу интересно прашање. Што е победник на локални избори? Кој има повеќе гласови? Не, вака, локалните избори оставаат простор за многу широк интерпретација. Јорче, во Могила, во Кончево, не знам. Значи, мислам дека на крај крајова сите ќе сакаат да го собираат она што нив им одговара. Ако се двама републисок со гласовите, ќе кажуваат вкупно оно што е популарниот глас, вкупниот глас. Ако имаат поголем број на градоначалници, тогаш ќе видат тоа. Ако имаат оние што имаат посилни градоначалници, Скопје и повеќе општини, ќе го мерат тоа. И така натаму. Значи, на локалните избори мислам дека партиите имаат простор да интерпретираат многу различно. Меѓутоа има една суштина. Значи на крај крајова ќе се вага кој добил кој изгубил повеќе моќ. Политичка моќ, бидејќи секоја општина е свој виден центар на финансиска и политичка моќ. И тоа ќе биде едно генерално кој што луѓето медиумите аналитичарите ќе го проценат буквално така. Освен ако нема некоја вистински чиста победа како што имаше ВМРО да поменам 2013, каде што по сите основи партијата победа, кој што сега не очекувам дека таков ќе биде случај, мислам дека ќе има едни потесни избори. Но ние ми избори што ги местеа на едно тие што ги зборувавме, али сакам да кажам ако нема некој таков резултат, во тој случај мислам дека некои интерпретираат различно или на крај суштина дека биде кој реално освоил повеќе моќ во смисла на буџети за управување, во смисла на... И во една друга смисла, ако ми дозвоиш, Никола Мишко, за мене победник на овие избори ќе биде оној
кој што ќе оствари целта повисока, да ја стабилизира или да ја дестабилизира владата. Значи, без разлика на резултатите, без разлика да тоа е во релацији со моќта да се разбира што ќе се освои така натаму, но овие избори ќе одредат наредната стабилност на владата за еден многу важен период во кој што влегуваме. Ако ВМРО направи таков резултат, ако ДУИ направи таков резултат, и СДСМ, сепак се тоа трите најголеми чинители, кои што ќе стабилизираат или ќе дестабилизираат перспективата на владата, мислам дека ќе може да процениме кој победил на изборите. Ќе одиме на предвремени парламентарни избори, март-април, како што некој спекулира, или ќе одиме заедно со председателските овие предвремени? Овие избори ќе покажат на што и дали ќе одиме, но може да се случи на овие избори, да после нив, практично СДСМ биде контролорот на датумот за нови парламентарни избори. Значи, ако се одвиваат резултатите така како што помалку или повеќе гледам во анкетите, тогаш резултатот на изборите ќе биде таков да Заев ќе биде тој кој што ќе кажува: добро сега, која сакате да одиме избори? Сакате, сега мислам дека треба во март или ноември или 2020. Така ми мене ми мири се работата. Албанците само за сосем за крај на анкети винаги прокоментирав, иако се интересни. Мене прво ми се интересни бројките, да не кажам помалку чудни. Јас мислам дека албанскиот глас, ви пред почетокот да коментираме, никогаш не бил по-флуиден, да речем, по-неконтролиран. Го имаме од една страна, сега веќе промената со гласот за СДСМ, имаме неколку нови партии кои што се уште не го контролираат својот глас. Реално имаат они беса доби поддршка, Алијанса доби поддршка, но тие се нови партии кои што немаат такви силни партиски бази како што го имаше ДУИ. И од четврта страна го имаме ДУИ кој што е вид многу ослабен од овие избори, кој што сега се тука нешто се буквално се шлепа на СДСМ. И јас вистински е многу тешко во овој момент да се прогнозира прво во која мера ќе излезат албанците, а второ како ќе гласаат. И мислам дека во одредени општини претходно не се надврзав Тетово, јас тврдам дека таму локалните теми овој пат многу ќе бидат клучни. Таму има огромно незадоволство од раководството сегашно и има реално многу големи локални проблеми кои што се побитни од било кои национални теми. Ако имате вие такво загадување, ако имате таков проблем со депонии, легализација кои што не се решени и така натаму, тогаш реално, значи, мислам дека ќе има тука силни локални влијанија, каде што политичките комбинаторики можеби не толку се одржат. Од друга страна можеби Скопје и град Скопје, веќе ќе може да очекуваме некој по-контролиран таков политички глас и така натаму. И мислам, од трета страна имаме Гостивар како силен центар кој што доаѓа силен кандидат Таравари со личен рейтинг, но и силен кандидат Бејта кој што веќе е добро позициониран во Гостивар. И не мислам дека ќе можеме генерално зборуваме што ќе се случува со албанските гласови. Мислам дека во зависност од општината и условите локални ќе може да очекуваме и излезност и наклонетост. Продавски сосема за крај 100 дена влада. Договор со Бугарија за добрососедство. Ова за локалните избори разговараме или? Не, завршувам. За локалните со Бугарија. Добрососедски односи со Бугарија, пеглање на односите со Грција. Иванов си намигна со Обама, Заев се ракуваше со Доналд Трамп. Ја сега пишував утре ќе се објави текстот. Луѓето мислам прво видите ова што го зезаат Заев се потполно управо ова сериџиве. Тоа стварно, ама тоа е повеќе виновен е тој пропагандистички апарат околу Заев кој по примерот на Груевски сака седа, па инаку со Трамп нема ни случајно поздравување. Тоа јас и ти знаеме дека и тоа е протоколарно договарано, ти Трамп не се ни поздравува со кого бил. Тоа може да намигнеш на некој случај да, ама да се поздравиш тоа. Мене лично ме интересира големата приказна. Јас ми одат на нерви оваа, како да кажем, ова Заев што прифати една сметководителска политички отчет, сметководителски, да како ВМРО се поднесе во таа веќе 100 метри ова направи. Мене ме интересира големата приказна. Големата приказна е да се стабилизираме. Големата приказна е идната година влеземе во НАТО. Тоа нас си ни донесе придобивки кои сега не се гледаат, но кои ќе влијаат со порасна економија, кои ќе влијат со подобри наши позиции, меѓународни и домашни, кои ќе влијат со едно комплетно влегување во нормала на Македонија после овие стресни, хаотични години зад нас. И кога ќе ги видам овие политичари, за тоа имаме навистина голем ветер во едрата. Дури мислам дека меѓународна заедница, како да кажам, понекош ми се чини дека претерува со тоа колку се гушка со нова власт, нели? Меѓутоа па од друга страна одамна мислам ни требаше малку еден кураж, малку еден оптимизам затоа што стварно бевме потонати. Да, и тоа е она што мене ме интересира и мислам дека таа приказна, можеби и затоа што дело таа приказна не е само под наша контрола, ја тераме добро.
Ова други ве приказни се, кој бил директор, дали бил најдобар, најлош, тоа е се во ред да се дискутира, да се шамара и се тоа, и се тоа да биде под контрола, но тоа е за мене помалку важната приказна. Благодарам што бевте дел од 24 анализа. Вам почитувани, ви благодарам што не гледавте. До видување.